Се направив, нема ваздух. Тоа ли беше јакото, бе? Тоа што ништо не памтиш? Тоа што во ВЦ беше 163 пати да мочаш и да повраќаш? Тоа што келнерката три пати за гс ја фати, па мораше да го викне дечко и па од тоа сега, впрочем, не знаеш од што ти е модро окото, така? Тоа што на масата сите бегаа од тебе и лажно ти се смееа и од култура и куртоазија климаа со главата? Тоа што кога отиде во ВЦ, вицеви правеа на твоја сметка, така? Тоа беше јакото и лудото и незаборавното? Празници доаѓаат, денови кога и неверниците почнуваат да веруваат. Цела година име Господово не спомнале. Не знаат црквата каде се наоѓа, а не па дали се крсти со лева или